Без никакви проблеми се одвива гласањето во источниот дел на Македонија, односно во шесте општини каде што денеска се одржува вториот круг од овие локални избори. Достоинствено, во фер и демократска атмосфера, граѓаните гласаат за нови градоначалници на Пробиштип, Виница, Кочани, Македонска Каменица, Чишиново, Облешево и Зрновци. И во третиот пресек од овој изборен ден, Пробиштип останува високо на листата по излезност. Овде до 13 часот своето право на глас го искористиле 36,66% од гласачите, што е за 4% повеќе од првиот круг, додека во Кочани процентот на излезност е над 18%. Запишани 588 гласачи. Излезеноста е добра, околу 120, 122 гласачи. Процесот тече мирно. Изборите се надеж за подобар живот, за подобра иднина, коментираат граѓаните, кои денеска го искористија своето демократско право гласајќи за градоначалник. Имаме фер избори, мислам дека градоначалникот ќе си исполни тоа што обеќал, ќе биде подобро за граѓаните после големата трагедија. Мислам дека градот ќе живне. Секој граѓанин треба да си го изврши должноста. Да си го даде гласот за кој си мисли, за тај. Важно, треба да излезе. Дека ќе биде се добро. Секогаш ли гласате, на сите избори? На сите избори гласам обавезно. Како и овај пат, како и секогаш до сега не сум промашил ни еднаш. Право на глас во овие шест општини имаат вкупно 76 038 граѓани.